Денес го одбележуваме 5 мај, денот на македонскиот јазик. Да му одадеме почит на минатото и да покажеме дека го знаеме и го цениме, но исто така и да се обврземе кон иднината, дека тоа што ни е дадено со традицијата и со квалификацијата не треба само да го чуваме, ами да го негуваме, да го афирмираме, да го развиваме. За да може македонскиот јазик и понатаму да го следи и научниот и технологскиот напредок, а истовремено да остане убав и наш. На него да пееме, да твориме, на него да живееме.